знае кога ќе продолжат преговорите со Вамарото Комуна и дали може да продолжат преговорите. Вие знаете дека направивме се да постигнеме договор и да испратиме порака и до нашите институции за спроведување на изборите, и до фирмите, и до државните институции, но пред се до граѓаните. Дека како држава знаеме да носиме одлуки и да создаваме една предвидлива клима. За жал, во последниот период и ВМРО-ДПМН избегнуваше средби на кои што работите ќе се пресечат и ќе се договорат. Ние никогаш нема да бидеме таква партија. Секогаш ќе го бираме разговорот и секогаш ќе даваме предност на консензусот. Меѓутоа, консензус не може да значи запирање на се во државата. Консензус не може да значи да се држи државата и граѓаните во заложништво. Ние направивме се да дојдеме до договор. Ќе разговараме, ќе имаме средби секој пат кога ќе постои за тоа потреба и иницијатива, меѓутоа, за нас е јасно. Целта ни е на најголем можен број на граѓани да им дадеме шанса да гласаат. Но од друга страна, целта ни е на сите овие граѓани, дел кои што очекуваат финансиска помош од државата, дел кои што очекуваат помош за фирмите, да им дадеме шанса државата да функционира во полн капацитет. Јас се сеќавам на многу средби со представници на граѓаните, невладени организации, особено бизнисот. Прва порака секогаш која ни ја упатувате, аман кога ги правите изборите, нека биде кратко, ефикасно, оти се запира. Кај нас ние сме во таква атмосфера и во предизборна расположение уште од февруари. Ниту една држава ова не може да си го дозволи, финансиски, економски и социјално. А особено не во сред на пандемија светска. Затоа направивме се, ќе разговараме, ама државата не сме да ја плати цената на стравот и калкулациите на ВМРО-ДПМН. И уште едно, ако дозволите, не стигнуваат реакциите од фотографијата во кабинетот на декари со ознаките на УЧК. Објаснете дека далеко е 2001-та, меѓутоа реакциите се уште по-поби. Реакциите доаѓаат во главном од тие кои од 11-9 години беа во коалиција со Фатмир Дари. Различна му била канцеларијата. Или тоа важи само кога СДСМ е во коалиција со одредени политички партии. Јас имам почит кон граѓаните. И кога како министер имам средби со официјални представници на граѓаните, јас влегувам во домот граѓански. Не влегувам во нивните лични домови. Моја обврска како министер за одбрана беше не да зборувам за минатото, да ги лечам раните од минатото и да не дозволам никогаш да не ни се повтори тоа што се случи во 2001. И тоа го направив. Нашата држава е членка на НАТО. И затоа граѓаните знаат дека такво нешто веќе никогаш нема да биде страв и реалност за нашата држава. Затоа, наместо да говорат, многу од тие луѓе требаше нешто да сработат. Јас моето го сработив. Култура Македонија се најде во светските медиуми за лажните вести, односно подовите преку Facebook, во друштвото и пак со Филипин. Што ги направите и како партија и како влада да ја спречите црната кампања, ширењето на лажни вести, говорот на омраза, пред се на социјалните мрежи, за кога интернет порталите. За нас традиционалните медиуми не прашувам, бидејќи ние знаете работиме според закон. Владата предложи одредена стратегија и пристап кон лажните вести и ние сме свесни дека тоа е опасна територија, каде што владата не треба сама тоа да го прави, оти ќе се доживее како атак на слободата на мислата. Меѓутоа, лажните вести дефинитивно не се дел од слободите на граѓаните. Напротив, тие ги ограничуваат, се трудат да ги манипулираат граѓаните и да играат на картата на страф и лаги. Јас ќе ги повикам сите представници на, како велите вие, традиционалните медиуми, но и оние сите други кои што сакаат да видат политички процес во кој нема да доминираат лагите и плукањата, туку дебатата, аргументите, рациото,
да ни се приклучат во таа битка. А тоа дефинитивно нема да го да успееме да го направиме за време на изборна кампања, напротив, предпоставуваме дека во тек на изборната кампања ќе се јават бројни обиди да се лаже, да се плаши и да се манипулира граѓанинот во нашата држава. Тој кој нема аргументи користи лаги. Тој кој нема понуда користи плукање. И тоа го гледавме многу често во минатото и кога бевме опозиција, сега сме жртви на таква кампања и кога сме власт. Ама ние баравме мандат од граѓаните за да бидеме демократи, а не за да бидеме автократи. И тоа нема да го правиме ни сега, но заедно со медиумската заедница, сега е прерано во кампањата да говорам, меѓутоа во нашата програма ќе има еден дел кој што конкретно ќе се занимава со прашањето на лажни вести. Со лажните вести нема да се справиме со забрани. Ќе се справиме со повеќе вистина, со повеќе транспарентност и со поголема шанса за традиционалните медиуми практично да го чистат просторот и да оставаат повеќе шанса за вистинските вести. Нема одговор лесен на ова прашање, бидејќи и светот се мачи со истово. Овие лажни вести кои ги спомнувате не биле само за македонска публика. Туку биле, напротив, користени и во други држави, и тоа ни покажува дека како со ковидот се соочуваме со глобална епидемија на лажни вести. И мотивите се секогаш исти. Ако немаш аргумент, нападни со лага. Додека се демантира лагата, поминал денот, утре нова лага. Ние тоа го гледавме долги години, дел од нив беа лажни вести, дури и стимулирани од државните институции, со медиумите и со граѓаните заедно, само така ќе се справиме со лажните вести. Нашата политика овие три години беше да не дозволиме да се шират лажните вести заради тоа што бевме целосно отворени и транспарентни. Погледнете ја само однесувањето за време на ковид-епидемијата. Ниту еден податок не беше скриен од јавноста. И затоа јавноста создаде доверба и во здравствениот систем, и во начинот како се менаджира кризата. Така ќе продолжиме и понатаму. Значи, со кои проекти во програмата ќе ја барате довербата во Битола? И јас сум многу внимателна да не го прекршам законот, затоа што, како велат, почитувањето на законите треба да го направиме тогаш и кога не ни одговара. Кампањата се уште официјално не е почната. Би било третирано од страна на некој како злоупотреба. Меѓутоа, имаме програма која што прво ја таргетира целата држава, но имаме многу јасни проекти кои што се однесуваат и за секој регион, вклучително и за југозападниот регион, и за секоја општина поединечно. Заедно со нас денеска се и сите пратеници од оваа изборна единица, тие се активни веќе во своите средини, сите учествува во изработка на програмата, затоа што не мислиме дека сите идеи вираат во државните институции и највеќе во Скопје. Главниот дел од идеите и во текот на спроведување со кризата ги црпевме од луѓето кои што работат и на терен, кои што работат во различни општини, кои што се и од економскиот дел, и од образованието, и од здравството. Нашата програма е веќе програма силно обоена со пост-ковид реалноста. Не зборуваме теоретски, туку даваме одговори конкретно што во здравството, што во образованието, и пред се што во економијата и социјалата. Ништо веќе во цел свет не е исто и ние нашата програма целосно ја променивме согласно овој нов предизвик. Но покажавме дека државата во најтешкото ги покажа своите најсилни страни. Имавме граѓани кои доаѓаа од други држави, држави кои ги сметаме и се поразвиени, постари демократии, побогати држави, доаѓа и велеа дека овдека се чувствуваат посигурни. И мислам дека тоа покажа дека понекогаш не си ги цениме доволно и експертите, и луѓето, и знаењето. И навистина честитки за сите оние кои што помогнаа да го поминеме најтешкиот период, меѓутоа и да создадеме после долго време доверба во својата држава и во нашите институции. Благодарам многу и ќе се гледаме во следниот период со сите вас. Ви благодарам на присуството.